продолжува самоволијето на парламентарното мнозинство. И тоа за најважното прашање за државата, референдумот за договорот со Грција. Свесни дека договорот е штетен за државата и граѓаните, и свесни дека е спротивно на волјата на граѓаните на Република Македонија, тие се обидуваат со сила, без прифаќање на аргументите на опозицијата, да протуркаат прашање кое е двесмислено и повеќе значно. При тоа, тука се прават две крупни повреди. Има брутално газење на воспоставената демократска практика, било кое референдумско прашање и негово формулирање да биде донесено по пат на заеднички консензус со релевантните политички субјекти. ВМРО-ДПМНЕ во тој процес не ја прифати улогата да биде алиби на власта и единствено за декор, туку со аргументи дебатиравме дека прашањето мора да биде еднозначно. Напуштањето на оваа пракса значи продолжување на самоволијето на власта, непочитување на волјата на граѓаните и уште еден силен удар на демократијата од оваа недемократска влада. Втората повреда е законска. Согласно член 15 од Законот за референдум, цитирам, прашањето на гласачкото ливче мора да биде прецизно формулирано и недвосмислено, така што граѓанинот на референдум да може да одговори со за или против. Прашања кои се поврзуваат со други теми се двосмислени и може да доведат до забуна. Потребно е референдумското прашање да биде сосема јасно и прецизно и единствено поврзано со договорот. Прашањето кое се предлага од власта, дали сте за членство во ЕУ и НАТО, поддржувајќи го договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција, е во целосна спротивност со законот, истото е двосмислено и повеќе значно и пред се манипулативно. Тоа е исто како да поставите прашање дали сте за просечна плата од 500 евра за секое семејство и 1500 евра за докторите, поддржувајќи ги бизнисите од аферата криминални иновации со кои пари добиваат фирми на Анѓушев, Локвенец, Ласкова и останатите функционери на СДСМ. Или пак дали сте за намалување на невработеноста, поддржувајќи сомнително криминален тендер од 35 милиони евра во здравството, кој треба да заврши во раце на фирма регистриран пред само неколку месеци. Нормално дека во сите овие прашања има контрадикторност, повеќе значност и манипулативност. Ова е најдобриот доказ дека власта е исплашена, бидејќи договорот не поминува кај народот. Народот е против, целиот договор и капитулацијата која постигнаа ЗАЕВ се едно, а прашањето за членство во НАТО и ЕУ сосема друго. СДСМ сака да изигра волјата на народот и преку кршење на закони сака на сила да протне договор кој капитулација, нечесно поврзувајќи го со членството во НАТО и ЕУ, што пак е заедничка цел на сите. Барам итно да се откаже парламентарното мнозинство од ваквото насилничко однесување. ЗАЕФ и СДСМ продолжува да ја туркат државата во амбис, во уште поголема криза со несогледиви последици. ЗАЕФ и СДСМ имаат целокупната одговорност за антидржавниот и капитулански договор со Грција. Благодарам. Прашање? Може еден по еден? На седница дали ќе учествуват? На седницата ќе учествува пратеничката група и со сите аргументи, со сите факти ќе се обиде да делува на владачкото мнозинство. А ќе видите ли присутни во начинот на гласање? Со тоа што кажав дека ќе учествуваме на седницата како пратеничка група, се однесува на целокупниот процес. Господине Јануше, власта е инцитира да изгласа денеска одлуката за тоа прашање кое што го пишува и кое што ви го кажавте, како ќе постапува ВМРО-ДПМНЕ на референдум, ќе бојкотирате? Ова што се случува од страна на власта е крајно девијантно однесување, а не е само спротивно на сите, на уставот, на законските прописи, е спротивно и на праксата која што е воспоставена од страна на Венецијанската комисија. Затоа и кажав дека ќе учествуваме и нашата пратеничка група, значи ќе се спротистави на ваквиот начин на насилничко донесување на одлуките без консензус помеѓу сите партии. А во однос на тоа како понатак и доколку денес помине овака како што планира власта и ќе постапува опозицијата, ќе одлучуваат највисоките партиски тела и органи и за истото јавноста ќе биде известена.